Добро, добар ден на сите. Денес, еве, како Општина Карпаш, случуваме меморандум за соработка со Lions Club International, Дистрикт 132, Македонија. Генерално, со овој меморандум се уредува соработката во областите на здравство, животна средина, едукација, обштествена и социјална инклузија. Предвидуваме и начално разговараме за низа на заеднички активности, проекти. Пред крајот на минатата година започнавме и скрининзи, односно прегледи за рано детектирање на проблеми со видот на основците во Карпаш, исто така со Lions Club International, така да нека еве ова биде почетната основа за уште подобра соработка во иднина, особено еве се надевам годинава, можеби веќе и на пролет во делот на заштита на и унапредување на животната средина, односно заедничка реставрација или оплеменување на одредени зелени површини во Општина Карпаш, кои што ќе можат граѓаните да ги користат. Како најголема невладина организација во светот со над 1.500.000 членови и како најголема невладина организација во Македонија, особено ни е задоволство со подпишување и со работка со локалната самоуправа, пред се, јас како граѓани на Општина Карпаш, задоволството ми малце исто големо, Лајонсите активно партиципираат во соработката со локална самоуправа, особено во делот на превенцијата за слепило и слабовидост кај децата од рана школска возраст и кај децата од градинка. И ова исто така ќе биде еден поттик за продлабочување на соработката во делот на екологијата, во делот на здравата животна средина, каде што ни е исто така еден од петте столбови на активности на Lions Club International и на нашиот дистрикт 132 Македонија. Така да ова не е прв, се надевам дека нема да биде ни последен, ќе ја продлабочиме соработката и со Општината Карпаш, со сите локални самоуправи во Република Македонија.